Стари, млади и деца слободно се шетаат и се релаксираат низ битолските паркови. Битола има многу зелени површини и паркови, но најголем дел од нив до пред неколку години беа запоставени и представуваа страф и опасност за минувачите. Активностите за уредување на зелените градски богатства интензивно започнале да се спроведуваат од 2005-тата. Овој парк од Десноке Техничкиот факултет беше на обично мочуриште, а овој парк позади нас беше една голема депонија. Прво ние како задача што си ја зададовме како јавно предпријатие да ги очистиме таквите депони, да ги мочуриштата на некој начин да ги посипиме со нова земја, а и овие делови да ги посипиме со нова земја, хортикултурно да ги обработиме, да ги посееме со трева, така да овие паркови навистина денес да изгледат прекрасно. Технолошката вода која се користи за наводнување на паркот кај градскиот часовник придонесе да се заштедат средства, но и старите црева да бидат заменети со мрежест систем со прскачи. Позади Техничкиот факултет и таму имаме ископано бунар, чија издашност се задоволи за потребите на овој парк, така да веќе и таму почнуваме со поставување на мрежести систем за наводнување и во скоро време и таму ќе имаме мрежесто наводнување. Исто така наводнување ние имаме направено и кај паркот Стив Наумов, таму имаме ископано два бунари и тие бунари исто така има доволно издашност за наводнување на тој дел од паркот. Наскоро и тој дел ќе добие наводнување со прскачи, а во моментов интензивно се работи и на третиот дел од градскиот парк за кој се предвидува активностите да финишираат кон крајот на годината. Третиот дел позади нас, како што гледате, ние успеавме да го чистиме, го посипавме со земја и сега веќе се прават патеки да ни стои парк. По завршувањето на овие патеки во овој дел од паркот ќе почне исто така со хортикултурно редување, ако треба некаде посипување со земја за зеленување. За овој дел пресметките ќе го одредат наводнувањето. За сега се избира помеѓу две можности: доведување вода од системот Стрежево или бунарско наводнување, зашто ќе бидат направени бушотини кои доколку покажат дека количеството на вода е доволно, ќе придонесат за наводнување со користење на подземна вода.